Метод на Светската здравствена организација за цените на цигарите низ целиот свет покажа дека брендовите што македонците ги пушат се најевтини во регионот, објави независниот истражувачки центар Нумбео, кој ги спроведува трошоците за живот во сите земји. Според овие извори, најдобро можат да се споредат трошоците за цигари ако за споредба се земе брендот Малборо, кој е застапен насекаде. Најскапо е да се биде пушач во Австралија, каде од почетокот на септември за кутија цигари треба да се издвојат повеќе од 17 евра, со напомена дека во следните две години се планирани уште две зголемувања на цената. Австралиските и пушачите во соседен Нов Зеланд, каде што цената на кутијата цигари е 14,8 евра, секако им завидуваат на украинците, кои можат да го купат истиот бренд за 0,91 евро. Истражувањето на Нумбео вели дека најевтини цигари во регионот можат да купат македонците, 1,95 евра, додека најскапи се во Хрватска, 3,50 евра. Во Косово, Србија, Босна и Херцеговина и Црна Гора кутија цигари чини од 2,40 до 2,60 евра. Во Албанија се 2,37 евра, а во Бугарија 2,81 евро. Во Европа од Македонија поевтини цигари има само во Турција, Русија, Украина и некои други екс-советски земји. Највисока цена во Европа имаат цигарите во Норвешка, Ирска, Велика Британија и Исланд, каде кутија цигари чини од 10,32 до 11,54 евра.